Civil Media. Добар ден и ви благодарам на сите, особено на цивили што не поканивте вака поголеми и помали, организирате една конференција која што се надевам ќе вроди со труд и ќе направиме една соопфатна анализа на сето она што овде ќе го кажеме, да дојде до заклучок цели и на крај остварување на сето она што овде ќе го кажеме. И сакам да ви се заблагодарам што не поканивте да дадеме едно излагање пред странската јавност, која што се надевам дека амбасадорот на Германија ќе ги воочи сите овие сегменти искажени овде. Зборувавме на повеќе, самиот цивил има повеќе теми овде каде дадено, меѓутоа некако сите се задржуваме најмногу на изборниот модел кој што го практикуваме сега и кој што ќе биде. Значи, според мене, фундаменталната специфичност на самата интеграција на човекот во општеството го поврзува човекот со самата заедница и организацијата и функционирањето на самата држава. Односно, со други зборови, суштинската карактеристика на секоја човечка заедница го прави човекот сложен односот кон себе и на оние делови кои што не ги контролира. А во моментов зборуваме за луѓе, за модел кој што не го контролираме. И тие екзистираат како помалку и повеќе интегрирани елементи или целини кои свесно ги применуваме, а без нив не можеме да функционираме. Меѓутоа, во тој контекст, сите овие сложени движења на спонтаната репродукција на обштествениот живот во Република Северна Македонија досега ни даваат степен повеќе како даден мотив на обштествената акција и принцип на свесно регулирање на обштествените односи кои што се моментално во обштеството. Значи, изборниот модел како регулатива на сите нам веројатно ни се поставува прашањето зошто толку се доцнело со овој вид на расправија, дебатирање и на крај реализација. Изборните циклуси и модели од осамостојувањето па навако во Република Северна Македонија се различни, знаеме, од оној кој што беше мнозински и пропорционален мешан, до овој пропорционален со 6 изборни единици. И можеме да заклучиме дека и едниот и другиот досега во овие изминати години дале огромен придонес за она каде што сме сега. Не можевме да функционираме нити без едниот, нити без другиот во овие моменти. Дали дојде времето да го смениме изборниот модел? Веројатно да. Но и едниот и другиот знаеме дека го одслужија своето и го дадоа придонесот за она каде што сме сега. Ќе се задржам на расцепканоста на дадените гласови за помалите партии. Односно, со еден збор кажано, сите овде се сложивме представниците на помалите партии дека ќе биде како пукање в нога во моментов овој изборен циклус со 6 изборни единици, овој изборен модел. Зошто го велам тоа, нели? Надпреварот е започнат, теренот е поставен, судијата е тука, свирнува почеток на надпреварот и во старт ние сме со тројца играчи помалку. Во фудбалски речни кажано. Во овој момент за помалите избирачки партии. Нова социјалдемократска партија ќе се залага и ќе стои на фактот дека изборниот модел или реформа е итна постапка и пропорционалниот модел со една изборна единица и со затворени листи би бил најдобар за помалите партии. Веројатно би бил без прак или со прак од 1,5 до 2% од вкупниот број запишани гласачи на изборниот на списокот, што значи дека тежината на освоените, предходно кажа Лиле Поповска, мислам дека беше 20, 30 или 40 000 гласови, ќе бидат во една изборна единица на Република Северна Македонија и би биле преточени во 2, 3 или 4 претеника и коите како би имале тежина во преговорите со големите. Мене ми искрено жал што делот ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ не се присутни овдека и да слушнат малце конструктивна размена на мислења. Во таа мера и во овој контекст сите помали политички партии би се бореле за секој даден глас како да е последниот. Зошто? Заради тоа што тука ќе се види кој колку тежи, ние го бараме ова, меѓутоа доколку ни го дадат, немој да се исплашиме. Заради тоа што ќе видиме на вистина кој колку тежи и кој колку може на оваа мала република, за жал.
И за ниту една партија нема да се вели, нели, бидејќи ќе ги освоиме гласовите и се надеваме дека освоените пратенички места во очите на поголемите партии ќе бидат вренувани. И за една за никого нема да кажеме дека е привезок таа популарно или наречена приколка на локомотивата за овие помалите партии, доколку реално се избориме за 2-3 или 4 претеника кои што ќе имаат во досегашниот парламентарен состав доколку број 120 претеника, и на кои тоа е прашање колку треба да сочинува нашето собрание претеници. И можам да кажам дека во секој општество кое што е класно поделено, а е поделено, за жал и ова нашево, и е стратифицирано, во развојот на свеста е многу важно за овој процес да за кој се загалагаме и ние како нова социјалдемократска партија, во кој процес самите обштествени субјекти, поединци или политички партии и групи го сватат што побрзо. Заради тоа што тогаш ќе станеме свесни за својата припадност на широките обштествени цели, односно на народот и на гласачот. Ние некако му пристапуваме се од овдека одговорница, од некои задкулисни, добро зборуваме сите во фолија, меѓутоа кога ќе седнеме на тетате средба очи во очи со граѓаните, некако не знаеме на кој начин или го знаеме начинот, меѓутоа не го валоризираме. Менувањето на изборните регулативи и реформи на вистина не е играње како со некоја детска играчка, сега ние ќе земеме, ќе си играме, и овдека треба да бидат на вистина вклучени голем број на експерти, професори, академици и луѓе со познавање на изборните процеси и реформи. И зошто го зборувам ова? Заради тоа што мислам дека Милевски кажа дека министерот дека во Америка гласале без лична карта и без документи. За жал, би сакал да сум во Америка и да живеам таму и да гласам така. Се надевам дека тоа ќе дојде овде, меѓутоа далеко сме. Од сето тоа сме многу далеко и мораме да бидеме реални и да ги согледаме колку и како би бил применуван изборниот модел врз база на моменталниот број на жители во државата, а со само тоа и функционалноста на изборниот модел. Значи, се надевам дека во вакви видови на дебати и комуникации кај нас на помалите ќе придонесеме за пронаоѓање на најдоброто решение за тоа како треба да ги спроведеме изборните реформи. Се надевам дека не одзема многу долго време, да се потрудиме да имаме многу голем број на вакви дебати кои што ќе бидат праксирани, реализирани, и сите сме со една цел да направиме оваа држава пофункционална, поефикасна и на крај попристапна за сите граѓани на државата. Ви благодарам. Цивил медија.